Почитувани, бруталното насилство и кршење на законите во општина Карпош продолжува. На четвртото продолжение на 37-та седница на Советот на општина Карпош, одржана на 4 јануари 2024 година, беше донесена одлука за реализација на буџетот на општина Карпош за 2024 година, со што брутално беа погазени законот за локална самоуправа, статутот на општината и деловникот за работа на Советот на општина Карпош. Вчера во доцните попладневни часови во службениот гласник број 1 од 2024 година на општината беа објавени одлуките донесени на оваа седница, со што се отвора патот за нивно спроведување и легитимирање пред останатите институции на државата. Предупредуваме дека овие одлуки не се легитимни затоа што се донесени со прекршување на законските процедури. Последната пречка за вчитување и отпочнување со реализација на одлуката за буџет на општина Карпош за 2024 година е Министерството за финансии, на кое што му посочуваме. Прво, Советот на општина Карпош до 31 декември не го изгласа буџетот на општината и тој не беше донесен. Одлука на Советот на општина Карпош за временно финансирање на општината нема. Бидејќи одлуката за реализација на буџет насилно е донесена на 4 јануари 2024, објавена на 9 јануари, а е со важност ретроактивно од 1 јануари 2024 година, дали и како, согласно закон, ќе бидат оправдани и покриени деновите од 1 до 9 јануари 2024 година. Второ, дали одлука за реализација на буџет која е донесена на 4 јануари 2024, објавена на 9 јануари, а е со важност ретроактивно од 1 јануари 2024 година, е легална и легитимна. Трето, дали подписник на одлуката може да биде председавач со Советот, наместо актуелниот легитимно избран председател на Советот на Општина Карпош. Четврто, дали со ова не е прекршен законот за финансирање на единиците на локалната самоуправа. Почитувани, посочуваме дека за секоја незаконски донесена одлука за многу брзо време ќе има одговорност. Замижувањето пред флагрантното кршење на законите во Република Македонија мора да престане. Ние, Советничката група на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за обнова на Македонија, нема да отстапиме пред насилничките методи и действија на Јакимовски, урбаната мафија и нивните приврзоци СДС и Левица и бараме доследно спроведување на позитивните законски прописи.